Почитувани гледачи, добар ден. Добре дојдовте во новата сезона на Медицинско катче. И оваа сезона ќе зборуваме за болестите, за начинот на лекување, за се она за што се обраќаме на лекар. Денеска тема превентивните прегледи кај мажи и кај жени. Колку се битни, на која возраст треба да почне да се прават, колку од луѓето кои што направиле превентивни прегледи си го спасиле животот. Утрово на оваа тема разговараме со доктор Даниела Симоновска, специјалист нефролог од приватната болница Аџибадем Систина. Докторка, добар ден. Добар ден. Благодарам на поканата. Ви благодарам што ја прифативте поканата. Најавив дел на што ќе зборуваме, на темите на кои што ќе зборуваме утрово, тоа се превентивните прегледи кај мажи и кај жени. Во моментот нудите една програма која што е наменета за едниот и за другиот пол. Ајде најпрво за самиот превентивен преглед, колку често треба да се прави и вашето искуство од превентивните прегледи. Па вака, превентивните прегледи треба да се прават отприлика на една година и се многу важни заради тоа што ние на тој начин спречуваме да се случат некои посериозни болести или ако откриеме нешто нели што ни е сомнително на тој превентивен преглед, пациентот го упатуваме понатака на дополнителни исследувања. Значи, сметам дека после 30-та година некаде веќе би требало да почнеме со тие редовни чекап прегледи. Така. Да. Што содржи, бидејќи ги видов флаерите, после ќе можат и нашите гледачи да ги видат, има ли разлика меѓу превентивен преглед за маж и превентивен преглед за жена? Да. И возраста ја спомнавме, значи некаде 30 на години и да нема симптом, пожелно е да појде и да направи превентивен преглед. Чека прегледите всушност се препорачуваат за пациенти кои што немаат симптоми. Така. Кои што се чувствуваат здраво, меѓутоа сепак сакаат да се проверат за да видат дали е се во ред со нив. Ако имаат некаков симптом, тогаш би требало да се јават кај специјалист. Да. Значи има разлика во овие чекап прегледи, според мене се многу прифатливи и го содржат сето она што е најпотребно кај мажите и кај жените. Така да сметам дека ова е основното што е потребно за ние да кажеме, да се изјасниме дали индивидуата е во ред или не. Ајде посебно за мажи, посебно за жени да им објасниме на гледачите што се добиваат со тој превентивен преглед. Така, вака. Значи во превентивниот преглед за жени имаме ултразвучен преглед на абдоминални органи, ултразвучен преглед на генитален тракт, електрокардиограм, клинички преглед и ехо на дојка или мамографија, и имаме биохемиска анализа на урина, значи тука спаѓа и лабораториска анализа, таа најосновната што ни е потребна, и имаме тука гинеколошки преглед со цитодиагностика, TIM-PREP. Значи тоа е пакетот за жени, а во пакетот за мажи имаме ултразвучен преглед на абдоминални органи и простата, имаме ехокардиографски преглед, имаме исто така лабораториска анализа со сето она што ни е најпотребно и имаме тумор маркер, значи за испитуваме простата специфичен на антиген, кој што е потребен кај мажи. Тоа го содржи и прегледот и мислам дека ова е сосема доволно за да ние кажеме во каква состојба е пациентот. Треба ли да се закажат превентивните прегледи и колку траат? Временски зборувам и за колку време се земаат резултатите од како ќе се направат? Па вака, временски сега се зависно како ќе се одвива целиот преглед, како ќе се заврши, затоа што гледате имаме малку лабораторија. Во однос што го кажавте, се извинувам, ќе ве прекинам, личи за некој тип на систематски преглед, се оди предпоставувам од ОД. Да. Единствено само оваа цитодиагностика која што ние за неа треба малку да почекаме, значи не може да го добиеме во истиот ден резултатот, инаку сето друго може да го добиеме во истиот ден резултатот и за лабораториски анализи и за сите други исследувања. Откако ќе ги добијат резултатите, предпоставувам дека сите одат кај вас или кај некој од вашите колеги и што понатаму? Да, јас и мојот колега од гастро сме одговорни за да го дадеме завршниот збор врз основа на сето ова што ќе го видиме од исследувања и да дадеме некоја препорака за понатаму.
дали треба нешто да се продолжи од исследување или е се во ред и нема потреба од ништо понатаму да се... Така. Кога е здравствената култура во прашање, македонците не се на никое завидно ниво или на европско скалило. Колку имаме интерес од страна на пациентите за ваков превентивен преглед и бидејќи имате долгогодишно искуство, колку овој превентивен преглед му спасил живот на некој кој што се појавил, нели, немал никакви симптоми, меѓутоа излегло дека сепак има животна загрозувачка состојба? Мислам дека ние точно, како што кажавте, ние сме на најниско ниво, мислам, на здравствена култура, дека луѓето сметаат дека ако немаат никакви симптоми, дека не треба да направат никаква ни лабораториска анализа, ни некаков преглед. Меѓутоа, тоа е сосема погрешно, бидејќи во светот е познато дека превенцијата е број 1. А ова е баш превентивен преглед. Значи, доаѓате на преглед, иако немате никакви симптоми, ние да кажеме дали е се во ред со пациентот. На тој начин спасуваме живот и мислам дека помагаме да имаме поздрава популација. Така. Сте имали ли некој пример да посочиме кога човекот бил без симптоми, а на крај излегол со некоја животна загрозувачка состојба и практично лекувањето завршило успешно понатаму со вашите колеги? Па, точно, значи има случаи кога ќе правиме, да речеме, ултразвучен преглед или други дополнителни прегледи, ќе видиме дека нешто отстапува од нормалата и ние ќе го упатиме пациентот на соодветно место да се проложи таа диагностика и на тој начин ќе помогнеме за да болеста не прогредира понатака и да ја ставиме под контрола. Така. Вие сте нефролог по специализација, време е на летни одмори. Да. Често се случува да има труење од храна, меѓутоа и стомачни вируси. Да. Меѓутоа, многу од нас не знаат дека таа состојба може да биде и животно загрозувачка, односно дехидрацијата. Ајде малку околу оваа тема, бидејќи е актуелна во моментов, посебно кај постарите и кај повозрастните и некаква препорака до сите. Да. Така, точно како што кажавте, значи во овој летен период имаме многу стомачни вируси, потоа имаме интоксикација од храна и ние сметаме дека тоа е само еден стомачен вирус кој што ќе помина за кратко, меѓутоа кога се работи за деца и за возрастна популација постари, тоа кај нив може да биде многу сериозно. Заради дехидрираност, заради недоволен внес на течности, се јавува оштетување на бубрезите, па во некои ситуации тоа доведува и до пациентот да биде вклучен на хемодиализа. Значи да ни треба време додека да се опорават бубрезите, да почнат да функционираат како што треба. И заради тоа препораката во овие летни периоди е да се внесува доволна количина на течности и електролити, посебно кај оваа група на пациенти. Ако пациентот не може да внесува преку уста течности, се препорачува да прима некаква инфузија, значи да се надокнади течноста, заради тоа што последиците некогаш може да бидат многу сериозни. Постои ли некаква разлика во симптоми меѓу стомачен вирус и труење со храна? Зборувам како би препознале во моментот на сам почеток, бидејќи симптомите горе-долу, диареи и повраќање се типични и за едното и за другото. Значи, кај нас најважно е земањето на анамнеза. Значи, за секоја болест. Така да и во овој случај земањето на правилна анамнеза и точна ни помага во тоа да видиме дали ние само од анамнезата да видиме дали се работи само за вирусна инфекција или е интоксикација со храна. Значи, што добиваме, која е разликата? При вирусна инфекција, некој во семејството сигурно имал претходно инфекција, нема внесена сомнителна храна, зборам јадење во ресторани, надвор од дома, значи храна која што е свежо подготвена дома, а додека кај интоксикација со храна секогаш се работи за некоја храна која што е внесена од надвор, сакам да кажам во ресторан, во некој фастфуд или така, и тогаш тие симптоми ги поврзуваме со интоксикација со храна. И повторно ќе поврзам, значи, друго прашање со летните одмори, инфекциите бактериски, уринарните бактериски инфекции.
менуваме нели места на престој, одиме по хотели, по ресторани, секаде. Која е тука опасноста и што доколку се јави проблем со бубрезите? Точно дека во овој период одењето на годишни одмори исто така го зголемува ризикот од уринарни инфекции, посебно тоа е почесто кај жени. И меѓутоа најважно од се е да не се занемарат првите симптоми на појава на уринарна инфекција. Значи како зачестено мокрење, печење, болка и така натака. Значи веднаш да се реагира при самиот почеток на инфекцијата, заради тоа што ако се занемарат тие симптоми, тогаш може инфекцијата од тоа е на почетокот како обичен цистит. Минорна. Да, потоа да се пренесе на бубрезите и да добиеме една сериозна инфекција, еден сериозен пиелонефрит, кој што никогаш може да заврши дури и со сепса, значи тешка состојба, само заради тоа што ние сме го одложувале овој момент со актуелна уринарна инфекција, која што на почетокот била со некои минорни симптоми. Се лекува, предпоставувам, со антибиотици. Што треба да направат еве доколку се јави ваква уринарна инфекција, а веќе се на море? Вака има пациентки, значи пациентки, жени кои што имаат, кои што имаат историја на уринарни инфекции и тие веќе ги знаат тие симптоми кога ќе се јават. Ние како доктори, нели, кога ќе дојдат кај нас во ординација на преглед, јас на моите пациентки им кажувам дека веднаш кога ќе почувствуваат некаков симптом да земат превентива. Тоа најчесто препорачувам да се земе уросептик, значи не антибиотик како антибиотик, туку уросептик кој што делува само на уринарните патишта. На тој начин ќе се спречи понатаму таа инфекција да се прошири. Да. Така. Уринарни инфекции се појавуваат и како резултат на бањење по базени. Да. Што правиме тука е препорака една, бидејќи ако имате историја со уринарни инфекции, посебно кај деца? Значи јас не го препорачувам тоа бањење во базени, исто така џакузи, така нели затворен систем каде што има застоена вода. Така, прашање таа вода колку се одржува добро и така натака. Така да тоа е ризично, посебно да речеме за оние пациенти кои што веќе се склони на таа уринарна инфекција. Докторка, за крај на интервјуто една препорака до сите пациенти, до нашите гледачи, не само за превентивните прегледи, туку и за предстојните одмори, некој бил, некој допрва ќе оди. Што се треба да се земе во она наше медицинско катче кој што го носиме практично во медицинските несесери за да бидеме безбедни тие 10 дена? Така. Па јас би препорачала да земат тоа што нели има најпотребно, тоа што си го користат секојдневно, посебно за пациенти кои што земаат некаква хронична терапија. Меѓутоа, исто така би препорачала обавезно да имаат некој пробиотик во себе, заради овие вирусни инфекции, интоксикации и така натака. Се не би советувала да земат нели ова што спомена фуросептик, заради тоа што сепак тоа земање на своја рака, па и не го препорачувам ако претходно немале такво искуство, да внесуваат доволно течности, да внимаваат што јадат, посебно да некоја сомнителна храна од некое место кое што не е проверено, не препорачувам да конзумираат, посебно, значи повеќе да биде тоа храна дома подготвена, свежа, да внимаваат овошјето, зеленчукот да бидат добро измиени. Значи тоа се единствените препораки кои што вака можам да ги дадам за годишниве летни одмори. Доктор Симоновска, ви благодарам за гостувањето во Слободен печат. Вие, почитувани гледачи, останете со нашата програма. Следете го нашето веб издание и очекувајте го издавањето на нашиот весник. Ви благодарам за вниманието.